Решен е проблемот со откупната цена на сливите, изјави министерот за земјоделие Цветан Трипуновски по денешната средба со производителите од Делчево, Берово и Пехчево. Ако вкупната цена на сливата оваа година се движи од 9 до 10 денари за килограм, ние како министерство, како влада сме подготвени да доплатиме разликата до 14, односно 15 денари, сѐ со цел земјоделците да бидат задоволни. И оваа мерка, која што веќе на некои од наредните седници на влада ќе ја поминеме, како витална мерка ќе биде исплатена од интервентниот фонд, веднаш по завршувањето на бербата. Изјави министерот Трипуновски. Станува збор за околу 4000 тони, чија берба чекаше до овој момент. Има одобрено 5 денари на продадено кило за втора класа слива, за индустрија што е. Значи, за прва класа може сега да се бере и утре да почне да се бере, а втората класа за некој ден, за да ги добие тие шеќерни таму кај единици. Годинава, квалитетот на сливите е полош поради сушата и градот, поради што поголем дел од производството ќе биде наменет за индустриска обработка. Сливата ќе се продава на регистрирани откупувачи со издадени кантарни белешки и договори за која количина е откупено и со тоа ќе се вноси во Министерството за земјоделие и така ќе бидат исплатени средствата. Поради ова, Министерството планира дополнителна помош за производителите. Она што јас им го пренесов на земјоделците е дека како министерство сме во сериозни преговори за еден откупувач од соседна Србија, кој што ќе откупи голема количина на слива од овој регион и дополнителни откупувачи за целата количина, да се откупи родот, да не ни остане дома, рече Трипуновски.